Почитувани граѓани, годинава Денот на Единицата за брзо распоредување, 23 август, ќе го одбележиме на две локации, во Куманово и Скопје. Утрешните целодневни активности ќе започнат во 9 часот и 30 минути во кругот на СВР Куманово со откривање на спомен обележје на полициските службеници кои го положија својот живот за почитување на Уставот, законот, мирот и безбедноста на државата. Во 10 часот и 30 минути во паркот во Куманово, граѓаните ќе имаат можност да се дружат со припадниците на Единицата за брзо распоредување, каде ќе биде поставена и опремата со која располага единицата, така што граѓаните ќе имаат можност покрај дружбата со полициските службеници и да се фотографираат со опремата, да влезат во полициските возила и така натаму. Потоа се упатуваме кон Скопје, во базата во Ѓорче Петров, каде ќе положиме свежо цвеќе на спомен плочата на загинатите и починатите припадници на ЕБР, а граѓаните, се разбира, ќе можат да останат во паркот во Куманово заедно со припадниците на Единицата за брзо распоредување. Централната прослава на свеченоста по повод одбележувањето на 22 годишнината од формирањето на Единицата за брзо распоредување е закажана на паркингот пред базенот во Куманово со почеток од 19 часот. Ве повикуваме да дојдете, заеднички да го прославиме денот на формирањето на Единицата за брзо распоредување. Ние го продолжуваме веќе поставениот концепт МВР за граѓаните. Се гледаме утре, 23 август.